Благодарам, претседателе. Крајно сум разочарана, заменик министре, со одбивањето на сите амандмани кои што значат развој на туризмот и на различни форми на туризам. Овој амандман го поднесовме затоа што сметаме дека Плачковица треба да се искористи како еден од адутите за развој на планинскиот туризам во општина Виница. Овој регион има одлични предуслови за изградба на викенд куќи и угостителски објекти, но за да дојде до тоа, секако, најпрвин е потребно да се создадат инфраструктурни услови. Сметаме дека овој амандман требаше да го прифатите, најмногу затоа што станува збор за сѐ уште непознат и недоволно откриен планински потенцијал, кој што го нуди Плачковица и кој треба да се искористи за овој потенцијал што поскоро да можеме да им го доближиме и да им го понудиме како на домашните, така и на гостите од странство. Освен промоцијата и искористувањето на потенцијалите на планината Плачковица, со прифаќањето на овој амандман, сакавме да дадеме и позитивни економски ефекти за општинскиот буџет, кои што би дошле после продажбата на градежни парцели. Планината Плачковица е омилена дестинација за рекреација и кампување на голем број на граѓани. Тука има голем потенцијал, како што кажав, за развој на планинскиот туризам. И со прифаќањето на овој амандман ќе исполневте една давнешна желба на граѓаните на општина Виница, која денес можеше да стане реалност, но за жал немате волја. Воедно со комплетирањето и реконструкцијата на овој пат би се обезбедила поголема безбедност во сообраќајот за над 1000 жители од Градец, но и за останатите граѓани кои секојдневно го користат овој патен правец. И овде сакам да завршам, имајќи ја предвид вашата тотална негрижа за развој на било какви форми на туризам, а уште помалку за промоција. Ние пред некој ден овде видовме што се случи со предлозите на колегата Балковски. И бевме сведоци буквално на тоталната некоординираност помеѓу Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот со Министерството за економија и со Министерството за финансии, при што добро е да чујат граѓаните дека директорот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот со амандман бара средства од владата, дополнителни средства за промоција. Не знам што да додадам овдека, читам како се жали дека план имале, но немало кој да ги сослуша. Апсурд до апсурд. Туризмот ја плаќа вашата негрижа, за жал, вашата некоординираност и вашите грешки. Се надевам дека ова што побрзо ќе престане. Ви благодарам.